беше тоа на 26. јули 1963-та, кога во 5 часот и 17 минути Скопје беше разурнато од земјотрес со 9 степени по Меркалиевата скала, односно магнитуда од 6,1 степен и длабочина од 5 до 7 километри според Рихтеровата. Главниот потрес траел 20 секунди, а помалите потреси ги имало до 5 часот и 43 минути. Скопскиот земјотрес се почувствувал на простор од околу 150.000 квадратни километри, најсилно низ долината на реката Вардар, меѓу 5 и 6 степени, но и низ цела Македонија со интензитет од 4 до 5 степени, па и во соседните држави. Од потресот биле урнати 15.800 станови, оштетени 28.000. Над 200.000 луѓе останале без покрив над главата. Под урнатините животот го загубиле 1070 скопјани, а биле повредени над 4.000 граѓани. Штетата од земјотресот е проценета на 15% од брутодомашниот производ на цела Југославија за таа година, или во денешна вредност меѓу 3 и 5 милиарди долари, односно повеќе од целиот годишен буџет на Република Македонија. Веста за земјотресот што го зафати Скопје брзо се расшири низ целиот свет и светот покажа голема солидарност. Беше тоа на 26. јули 1996-та, кога Република Македонија и Европската Унија потпишаа рамковна спогодба за соработка на Македонија со Европската Унија. Истиот ден во Република Македонија пристигна и првиот американски амбасадор Кристофер Хил. На 26. јули 1996 година, Република Македонија стана подписничка на Рамковната конвенција на Советот на Европа за заштита на националните малцинства и подписничка на Повелбата на Советот на Европа за регионални или малцински јазици. На 26. јули 1963 година се роди првото дете по скопскиот земјотрес, Сузана Крстевска. Во целокупниот хаос, докторот Антич започнал со породување на плочникот надвор пред болницата, на тревникот под едно дрво, без никакви инструменти. Единствено имал само кебе на кое мајката легнала на тревата. Прекрасно беше чувството кога рече: «Девојче имате, девојче». Беше 7 часот и 20 минути, неполни 2 часа по катастрофата, а според сите информации, девојчето е првото новороденче кое дојде на свет во Скопје по земјотресот. Скопјанката, Сузана Крстевска, сега веќе Стаматовска, е срекно омажена и горда мајка на две деца. На 26. јули 1926 година почина Крсте Петков Мисирков, истакнат македонски филолог, лингвист, историчар, фолклорист, етнограф, публицист, политичар, дипломат, револуционер и најважно борец за македонската национална афирмација. Се школуваше во соседните земји и во Русија. Тоа му овозможи да ги согледа стремежите на соседните земји кон Македонија и кон македонскиот народ, но и да ги согледа патиштата за национална слобода на народот. Во 1903-та Крсте Мисирков ја издаде книгата «За македонските работи», негово фундаментално дело, во кое се истакнува посебноста на македонскиот народ и на македонскиот јазик. Крсте Петков Мисирков е роден во Постол, Ениџе Вардарско, Егејска Македонија, на 18. ноември 1874. На 26. јули 1963. Во земјотресот загина Даница Ручигај, македонска поетеса, родена 1934. Во Скопје. Учела класична гимназија, каде ги изучувала старогрчкиот и латинскиот јазик. Известно време минала во Грција.
По завршувањето на средното образование студира на Филозофскиот факултет во Скопје, каде дипломира југословенска книжевност, со што трајно и професионално се врзува за поезијата и книжевноста. Својот кус работен век го минала во Министерството за култура на тогаш Социјалистичка Република Македонија. Своите први песни ги објавила во 1955-та во познатите литературни списанија «Современост и разгледи», а малку подоцна се појавува и во периодиката од другите јазични подрачја на некогашна Југославија, афирмирајќи ја преку нив младата македонска поезија. Даница Ручигај загина трагично во Скопскиот земјотрес на 26. јули 1963. Од 2005. година, во нејзина чест, се востановува наградата Даница Ручигај за најдобра дебитантска поетска книга во Македонија. На 26. јули 1963. во Скопскиот земјотрес загинал Димитар Пандилов Аврамовски Зографски, македонски сликар. Академија завршил во Софија во 1924. Известно време престојувал на постдипломски студии во Париз, во Монпелје и други места во Франција. Познати му се циклусите, жетви, железнички станици, вагони, збегови и така натаму. Беше ликовен педагог во гимназијата и професор на школата за применета уметност во Скопје. Самостојно излагаше во Монпелје, во Софија и во Скопје. Роден е во селото Тресонче на 1. март 1898. Пандилов е представник на жанрот битово сликарство, со неговите дела што го обработуваат народниот живот и битот на македонскиот народ. На 26. јули 1963. Во Скопскиот земјотрес загина и Благоја Петров Карагјуле, македонски оперски пејач, баритон. Карагјуле е роден на 16. јануар 1924. година во Битола. Тој бил вујко на македонската пејачка Виолета Томовска, а негова сестра била Блага Видец. Во 1949. дебитирал на сцената на операта на Македонскиот народен театар со улогата на Маркизот во Травијата. Остварил повеќе од 15 улоги. Поседувал сонорен глас, изразита музикалност и сценски шарм. Познат е и како одличен изведувач на македонски изворни народни песни. Живеел во Скопје, кај денешната зграда на поштата, каде што имало покриен пазар, пасаж. Неговиот стан бил над приземјето во стамбениот комплекс. Целата зграда била разрушена за време на земјотресот, а Благој Петров Карагјуле меѓу загинатите. На 26. јули 1991. година во воениот конфликт во Словенија загина Петре Тодоровски од Кавадарци. Тој служел воен рок во армијата на поранешна Југославија ЈНА во касарната Лјубљана поле во Лјубљана. Петре Тодоровски имаше 20 години, а загина само 20 дена пред завршувањето на воениот рок.